Пред околу половина час председателот на Државната изборна комисија Александар Чичаковски им ги врачи уверенијата за освоен пратенички мандат на овластените представници на политичките партии и коалициите кои што влегоа во изборната трка на 11 декември освоја доволно гласови за влез во парламентот. Вкупно 6 партии и коалиции освоја пратеници: ВМРО, ДПМН, ДУИ, ДПА, СДСМ, движењето БСЕ и Алијанса за албанците. Според проценките, Чичаковски ги соопшти и конечните резултати од изборите, според кои што ВМРО ДПМН освои 51 мандата, СДСМ 49, ДПА 2 мандати, ДУИ 10 мандати, движењето за БСЕ 5 претеници, Алијансата за албанците 3 претенички места. Според Чичаковски и представниците на партиите, конечната оценка за изборниот ден е дека помина во фери демократска атмосфера и дека во наредниот период треба што поскоро да се формира влада која што ќе се посвети на реформските процеси и евроатлантските интеграции. Предлагам да ја слушнеме изјавата на председателот на Државната изборна комисија Чичаковски. Државната изборна комисија цени дека изборите се спроведени согласно законските прописи. Еден од представниците на политичките партии истакна, ние се потпуно согласуваме дека помина во фер и демократска изборна кампања и дека изборниот ден беше спроведен и гласањето беше спроведено согласно стандардите на меѓународната заедница на ОВСЕ ОДИР. Така. Конечните резултати ќе бидат објавени на веб страницата на Државната изборна комисија. По доставувањето на извештајот до собранието треба да биде свикана и конститутивната седница на собранието. Според членот 9 од деловникот на собранието, оваа седница ја свикува председателот на собранието од претходниот парламентарен состав. Седницата се од доколку првата седница на собранието не ја свика председателот на заминување, седницата се одржува на 21-виот ден од завршувањето на изборите во 10 часот, а ја свикува најстариот по години избран пратеник, ако и тој одбие да ја свика, тоа право преминува редоследно на наредниот по години избран пратеник. Пратеникот кој ја свикал првата седница председава со седницата на собранието додека ново избраниот председател или еден од подпредседателите не ја преземе должноста. Чичаковски кажа дека конечните резултати од изборите имаат и правни последици, односно според договорот постигнат меѓу партиите од 20 јули, кој предвидува дека веднаш по објавувањето на конечните резултати министрите и дополнителните заменици министри од партијата која што изгубила на изборите треба да си поднесат оставка на нивно место, доаѓаат замениците министри. Инаку, бидејќи се уште собранието не е конституирано, а традиционално председателот на државата треба да одржи годишно обраќање во собранието, председателот од кабинетот на председателот Ѓорѓе Иванов информира дека тој своето годишно обраќање ќе го има утре од вилата Водно.